Штип и Берово се лидери во регионот во искористувањето на така наречена зелена енергија. Повеќе од институциите во Штип веќе имаат фотоволтаични панели. Основното училиште Ванчо Пројке, Тошо Арсов, Средното општинско училиште Колен Ехтерин, Јарен Сандански, веќе се работи на поставување на фотоволтаични централи на општинската зграда, на пречистителната станица на јавното предпријатие ИСАР. Веќе се поставени исто така на основното училиште Гоце Делчев, подрачното во Три чешми и на територијалната противпожарна единица, така да ова е само еден исчекор во насока на заокружување на проектот за зелена трансформација. Освен соработката со фондацијата Отворено општество, Штип има и други релации за комплетирање на проектот за истражување на овој вид на енергија. И во рамки на други проекти преку Источно-планскиот регион веќе работиме на поставување на фотоволтаични панели на кровни конструкции на јавните институции и со тоа ќе се изврши едно заокружување на она која што ни е како крајна цел, а тоа е поставување на фотоволтаични соларни централи на сите кровни конструкции на институциите под локална самоуправа. Беровчани се оптимисти, трошоците битно ќе се намалат со зелената енергија. Очекувано е дека ќе бидат сигурно, конкретно во двориште ќе бидат далеку понамалени трошоците за грејење. И секако, тоа ќе влие далеку подобро и во зачувањето на животната средина како една од предобивките и како општина која тежни да ги задржиме тие квалификации или атрибути кои ги имаме како општина на чист регион. Овој чекор ќе го намали загадувањето на воздухот во зимскиот период, кој Берово се грее на дрва за огрев. Доколку сите јавни објекти, ние како општина, значи имаме надзорниот врст, тие кои се на локално ниво, ги подобрат своите капацитети за грејење. Дека тоа значително ќе влијае, а истовремено ќе биде и повод и кон граѓаните да можат да поминат на поквалитетни извори на енергија со кои би и загревале своите простори во текот на зимскиот период, кога пиковите на загаденост во Берово се навистина на високо ниво. Производството на зелената енергија е повеќе од бенефит за училиштата и останатите институции. Зошто? Затоа што овие училишта сами произведуваат енергија која што потоа користат за собствени потреби. Вишокот од енергијата, согласно склучените договори со електродистрибутивните оператори, се продава во овие оператори. Се надеваме дека во иднина ќе успееме да направиме и модел со кој што овој вишок на енергија всушност ќе се користи и за потребите на останатите јавни институции во овие градови. На ниво на регион, резултатите се повеќе од очекувани. Вкупно во Западен, во сите пет земји од Западен Балкан имаме поставено фотоволтаици во 46 училишта, кои што имаат капацитет од 1 мегават производство на чиста електрична енергија од сончева енергија. И тие произведуваат околу 1000 мегават часови електрична енергија годишно, со што ние штедиме околу 880 тони емисии од јаглеродни гасови годишно во Западен Балкан. Сето тоа придонесува за почиста животна околина во овие земји. Конкретно во трите општини кои што се предмет на расправа денес, на овој настан, ние имаме поставено капацитет од 386 киловат часови. По тој повод, денеска во Штип се одржа завршената конференција на тема «Зелена трансформација» во организација на Фондот за отворено општество и Националниот младински совет.